денешното издание на Златна Бубамара на популярноста, групата Љубојна беа наградени за најдобар музички видеоспот за 2015 и една група на годината. Предходно, оваа група имаа концерт во Штип, каде присутните уживаа во музичките звуци на Љубојна. Концертот во Штип беше почеток на концертната турнеја. Минатата година, во рамките на фестивалот на музика од светот, Љубојна го промовира и најновиот албум, чиј репертуар беше представен пред битолчани на затворањето на фестивалот и Линденски денови. Звукот на CD-то со наслов Шербет Љубојна е сладокусна мешавина на вокалот на Вера, битолската чалгија и вкусот на шербетот. Овај албум беше за окружување на средбата на повеќе музичари кои својата енергија ја спојуваат во истиот врвно парче на чалгиска музика. На албумот Љубојна соработуваат со Исмаил Лумановски, со кој соработката започна од 2006 година. После промоцијата на албумот го промовира и видеозаписот за песната «Излегов да се мамо рашетам», после кој следуваше големиот концерт во Борис Трајковски во Скопје. Минатата година за Љубојна по издавањето на осмиот студиски албум «Шербет Љубојна» и успешниот концерт во арената Борис Трајковски представува една од најуспешните години за оваа група.